Две и пол недели по договорот меѓу Европската Унија и владата во Анкара, првите мигранти од Грција се вратени денеска во Турција. Првите два брода со бегалци пристигнаа во пристаништето на западнотурскиот крајбрежен град Дикили. Инаку операцијата започна в зори, кога стотици легални мигранти со автобуси беа пренесени од бегалските кампови до пристаништата во Лесбос и во Хиос, откаде исто така отпатуваа брод со група мигранти кон Турција. Како што јавуваат грчките медиуми, во пристаништето во Лесбос беа вкотени два турски брода, а во Хиос еден, со кој подоцна започнаа транспортот на мигрантите до турското крајбрежје. Мигрантите и бегалците до бродовите беа придружувани од полицајци на Агенцијата за контрола на надворешни граници на Европската Унија Фронтекс. Како и во договорот, првите сириски бегалци пристигнаа денеска во Германија со авион од Истанбул. Во согласност со договорот што Европската Унија го постигна со Анкара, со цел спречување на неконтролираниот наплив на мигранти и бегалци во Европа. 16 сириски азиланти слетаа утрово во северниот германски град Хановер, пошто ќе бидат разнесени во бегалски кампови оддалечени околу 140 километри. Втората група сирици во Хановер се очекува доцна попладнево. Во согласност со договорот помеѓу Брисел и Анкара, денеска во Турција исто така пристигнаа и првиот траект со мигранти кои Грција ги врати во Турција. Во Грција во моментов има околу 40.000 бегалци. Бегалците од кампот Сехово кај Идумени веќе неколку дена го блокираат патот од Солун до македонската граница кај бензинската пумпа кај Поликастро. Патничките возила се пропуштаат, но не и камионите. Во прекин е и железничкиот сообраќај, а бегалците и мигрантите сакаат да го продолжат патот кон Германија.